Крајот на јули го означува врвот на посетеност во Дојран. Врвица од луѓе на дојранските плажи, на шеталиштето, полни ресторани и кафулиња. Туристичката сезона е во полн ек. Освен гостите од државата, бројни се и тие од соседна Србија. Од локалната самоуправа велат дека очекуваат многу повеќе посетители од странство. Да, секако, со отварањето на граничниот премин се вратија и транзитните туристи, односно Србите, кои што сѐ почесто го посетуваат Дојран и на повеќе денови, не само како транзитни туристи. Ги согледуваат промените кои што се случуваат во Дојран како туристичка дестинација и се надевам дека ќе ги натераме специјално да доаѓаат во Дојран како, нели, една од најубавите туристички дестинации во нашата држава. Туристите велат дека гостопримството и климата се приоритет зошто доаѓаат во Дојран, а дојранските специјалитети пак ги сметаат за незаменливи. Да го посетат Дојран и да уживаат во убавините на езерото, на климата и на гостопримството на дојранчани. Минатата сезона и покрај пандемиските услови и протоколи, Дојран оствари околу 100.000 ноќевања. Очекувањата се годинава оваа бројка да биде и малку поголема поради отворените граници.